Снегот што падна во саботата и ниските температури за време на викендов, утрово го отежнаа одвивањето на сообраќајот низ улиците во градот. Службите на комуналното јавно претпријатие Водовод редовно се на терен и ги оспособуваат тротоарите и улиците на покритичните места. Одговорните предупредуваат дека ниските температури создаваат голомразица, поради што на високите делови во градот движењето со возила е тешко и небезбедно. Се предупредуваат возачите и на сите учесници во сообраќајот на зголемена претпазливост. Екипи на Македонија пат секција Кочани со механизација се на терен и го оспособуваат и патот кон Пониква, каде што за време на викендов наврна околу 35 сантиметри снег. Нема никакви проблеми на сите регионални магистрални патни праци. Овие денови има наврнато некаде од 20 до 30 сантиметри, на Пониква и повеќе, 35. Сите, моментално сите патни праци што се во склоп на секција Кочани се очистени без ограничувања. Има на место статуси важни на осуетяваните места. Ниските минусни температури ќе се задржат и наредните два дена, за што се препорачува на возачите и пешаците внимателно да се движат поради мразот низ улиците и тротоарите, а веќе од четврток се најавува стабилизирање на температурите до 8 степени максималните и минус 1 минималните температури.